Добро вечер и добре дојдовте во уште едно издание на емисијата 360 степени на Марата 1. Дали кога премиерот Христијан Мицкоски вели дека кога ќе има потреба, ќе се види дека може да смета на 80, па и на повеќе пратеници поддршка во парламентот, меѓу нив ја броји Моника Зајкова, лидерка на Либерално-демократската партија, која на последните избори настапи во коалиција со СДСМ. Можно ли е во новите околности по изборите ЛДП да стане дел од владеачката коалиција предводена од ВМРО-ДПМНЕ? Кој бара оставка на Зајкова токму сега и со каква цел? Ова се дел од темите за кои вечерва ќе разговараме со Моника Зајкова, лидерка на Либерално-демократската партија. 33-годишната правничка е пратеничка во собранието во втор мандат, поној од 2020 до 2024 година. Од крајот на 2022-та е председателка на ЛДП, партија чии лидери претходно беа Горан Милевски, Андреј Жерновски, Јован Манасиевски, Ристо Пенов, Петар Гошев. Зајкова, благодарам што сте дел од 360 степени. Благодарам за можноста. Можеби помалку позната околност за јавноста е дека вие сте сестра на македонскиот фудбалски репрезентативец Ѓоко Зајков. Одите ли на стадион кога игра македонската фудбалска репрезентација? Горда сестра на Ѓоко Зајков, затоа што Ѓоко Зајков од своите 15 години дава придонес за развој на фудбалот во оваа држава, представувајќи ја Македонија надвор и на европски првенства. Беше дел од генерацијата која првпат обезбеди пласман на европското првенство, како тогаш е ни капитен. И одам нормално мислите и дека... до 21 така, година? Така, до 21 година, која потоа генерација помина и во А репрезентацијата и одам нормално на стадион, уште од кога започна од неговите 15 години, неуморно ја следам репрезентацијата. Прославивте сега пласман во Б дивизијата на Лигата на нации? Па, тие си прославија, јас само им честитав, но бев на стадион кога... Каков е односот на братот фудбалер кон професијата на сестрата политичарка? Па јас сакам да му се извинам што некојаш мора да трпи разноразни коментари заради тоа што јас сум влегла во политиката. Тој многу порано почнал со спортот отколку јас со политиката. Са некој може ќе обвинат дека Зајкова е популярна заради брати. Еве, сакам да му се извинам ради тоа што го трпи, но најчесто имаме и диаметрално спротивни гледишта и ставови во однос на политички теми. Па тој многу не коментира политика, но знае некогаш од тој репрезентативен аспект или од спортски аспект нешто да да сугерира или предложи. Имаме често различни гледишта. Инаку тој има интернационална кариера, во моментот е во Романија, така? Така, игра во Крајова. Добро. Е сега од политичките теми. Која е структурата во Либерално-демократската партија која ја бара главата на Моника Зајкова, вака метафорично кажано? Знаете како, прво пред се сакам да кажам дека ова прашање во Либерално-демократската партија е затворено прашање. Бидејќи вие кога поднесувате барање за пасош, поднесувате барање до Министерството за внатрешни работи, не во медиуми. Но иако не беше запазена статутарната процедура, сепак Централниот одбор ја разгледа таа иницијатива и со 61 глас ја одби, односно таа иницијатива доби 0 гласови поддршка. 61 од колку членови на Централниот одбор? Па Централниот одбор број 87 члена, меѓутоа таму имаме не и председатели, кои што се по функција, кои што немаат права на глас. Значи 61 би требало да значи големо мнозинство. Така што тоа е големо мнозинство, ако нели ги ставиме сите. Така да пак но од иницијативниот одбор за промени во ЛДП се чини дека не се откажувате. Еве изминатиот викенд во Битола имаше трибина, каде оди ЛДП беше насловена. Еден од иницијаторите присутни таму, Бошко Китановски, порача партијата почне да го губи својот идентитет, станува друштво со ограничена одговорност, да не речем трговец-поединец. Од тој настан уште еднаш беше побарана ваша односно вонреден конгрес, веројатно на кој што би се разговарало за ваше повлекување избор на ново раководство. Ако сте сигурни во поддршката, еве велите 61 глас сте добиле во цел, зошто не свикате тогаш вонреден конгрес? Да, добро, да ја затворите таа тема.
Ова е логично прашање кога нели не се знаат внатре работите, не се познава статутот на доволно на партијата, но нели сите се стремиме да имаме институционални правила, владење на правото, правна држава, тоа се всушност и вредности на Европската унија, исто така треба да влажи и во рамките на една партија. Затоа велам, ако се види највисокиот правен акт, статутот, ова прашање во ЛДП е затворено. Се останато е израз на слободата на говорот и слободата индивидуална на секој поединец. Меѓутоа и таа слобода, кога ќе се притвори во одредена манипулација или измами, нели не е неограничена, па ни во најлибералните демократии постои одговорност. Е, сега тоа прашање во ЛДП допрва треба да се затвори околу одговорноста, но одговорноста за тоа како се манипулирани луѓето, како се злоупотребувани подписи, мислам на тоа прашање, бидејќи предходното околу одговорност или резултати од избори, ЛДП веќе го затвори на 30 мај. Спомнав, во Битола се одржа таа трибина на која што се повикав, некако повеќе работи во оваа иницијатива се вртат околу Битола, местото од каде што случајно или не е предходниот лидер Горан Милевски, кој што патем сега е амбасадор на земјава во Словенија. Дали Милевски стои зад иницијативата во која што на крај се бара ваше повлекување? Па добро, еве, вие го спомнувате тоа и во едно новинарско прашање на првиот соберни иницијативниот одбор, тие велат дека имаат поддршка од поранешни председатели. Ако се види структурата, сега барем лесно по социјалните мрежи, кој, како, што. Јас искрено не сакам да верувам дека е тоа така, затоа што Горан Милевски, иако е политички избран амбасадор, не е дипломат од кариера, сепак подлежи под законот за надворешни работи, кој што строго забранува мешање во внатрешните политики на една земја, односно мешање во политичка партија. Токму заради тоа и не е член на Централниот одбор, бидејќи законот не го дозволува тоа. Јас искрено не сакам да верувам, бидејќи ако е така, свесно го прекршува законот, а за прекршување на законот мора да има одредени санкции и одговорности, како што бараме одговорност за секој кој што се нашол во судир со законот, но тука многу лесно Министерството за надворешни работи може да се поведе постапка и да утврди или консултации или не знам каква е процедурата, да утврди кој во што се мешал, со кого комуницирал, барам сега во 21 век тоа е многу лесно. Велите, не сакам да верувам, но по начинот на кој што одговарате, веројатно имате индиции. Па, добро, еве, вие имате индиции, вие го напоменавте прв, не го спомнав јас. Пак ја кажам, не сакам да верувам, затоа што избегавам и комуникација со него, за да не го ставам во незгодна ситуација. А имате комуникација? Па, немам некаква за партијата комуникација или слично, затоа што не сакам да го ставам во незгодна ситуација да се најде да го крши законот. Но ако свесно го прави тоа, бидејќи ја гледам структурата на луѓе која што излага на тие иницијативи, тогаш повеќе не е тоа моја работа, но е работа на Министерството за надворешни работи. Која би била неговата мотивација да го прави тоа? Тој си има активен мандат како амбасадор во Словенија. Знаете како, сега вие го напоминавте Милевски, аз не го спомнав воопшто, но може би треба него да го прашате. Добро. Вие во парламентот сообщивте дека ќе настапувате независно. Моето прво прашање во таа смисла би било колко е политички морално, со оглед на тоа што неодамна местото во парламентот го освоивте на листа предводена од СДСМ, сега на некој начин да и вртите грб на таа коалиција и на таа партија. Па јас да го пуснам прашањето, и кога сме веќе са, знаете, етиката и моралот е многу релативна категорија. Колку е па и морално да се менуваат емисиите на различни канали или одредени директори кои што стапиле на функција од ЛДП да подоцна преминат како председатели на општински организации на СДСМ. Не гледам што е тука неморално ако еден, ако ЛДП е самостоен политички субјект, кој што по идеологија припаѓа во центарот, кој што во економските политики е поблизок до десницата, во делот на социјални политики и човекови права е близок до левицата, и тоа е секаде во светот така, со либералите, не е само во Македонија,
да настапува независно со своја политика, давајќи подршка на она што смета дека е добро и во интерес на граѓаните и на државата. Но до вчера бевте во коалиција да со СДСМ, реков на избори на таа листа го освоивте пратеничкото место, испаѓа сега ја изгубија власта и ви им го вртите грбот. Па веројатно ако би било така, тогаш кога повикуваше на старт премиерот, сигурно би подале рака веднаш, така како ни било да не го губиме местото. Мислите понатаму, на ЛДП може би не би била во видикот на изборите, меѓутоа ЛДП имаше исто така и независна кампања. Ние имавме наш централен штаб, кој што се наоѓаше на Ленинова во Дебармало, имавме наши активности, наша агенда, имавме дури и наши постери, односно наши билборди, во кои што нормално е да стои логото и слоганот на партијата, но и слоганот на коалицијата. Таа коалиција, предизборна коалиција или коалиција за настапни изборите, беше, јас ја наследив од мојот предходник, и беше подршка на она што значи брза европска интеграција. Ние тогаш напоменавме дека ЛДП ќе даде подршка на се што значи час поскоро придвижување до Европската Унија. Тоа и го правиме, и не треба да заборавиме дека ЛДП и додека беше во владината коалиција, дека настапуваше независно, односно промовираше свои политики. Ние бевме предлагачи на законот за субвенциониран студентски оброк. Фала што се прифати и се препозна идејата од сите партии, беше изгласан со консензус. Ние бевме противници на воведување на прогресивниот данок и успеавме да го задржиме рамниот данок. Ние не дадовме подршка на измените на кривичниот законник, на законот за игри на среќа, така што во тој период јас не видов дека никој се запрашува зашто ЛДП независно действува. Едноставно имаме наша програма, усвоена, обновена, лани имавме тематски конгрес, секој е важен, на кој што се потврдија постулатите и програмските определби. Од тука ЛДП дава подршка само на она што е програмски незина определба и заложба и она што смета дека е во интерес на граѓаните и државата. Според тоа што се слуша во политичките кулоари, намерата не е само да се дистанцирате од СДСМ, туку и да се доближите до ВМРО-ДПМН. Сега јас не знам што се случува во политичките кулоари, но јас во моментот сум насочена на давање предлози кои што се исклучува од бенефит на граѓаните. Еве неколку аргументи во насока на таа теза. Вие гласавте дел од законите предложени од власта во собранието. Дадовте неколку изјави кои што заликуваат на промена на некои ваши позиции и доближување нивно до позициите на ВМРО-ДПМН. Например, она за тоа дека уставни измени со одложено дејство може да бидат излез од сегашниот ќорсокак во пристапниот процес кон Европската Унија. Или дека мора да се најде механизам за отповикување на градоначалниците, вие велите тоа треба да се прави на референдуми. Па еве пак ќе ве прашам, дали таму каде што има чат, има и оган? Ајде да ве прашам, дали ЛДП беше лани првата партија која што предложи измени на Законот за локална самоуправа и бараше можност, поради мотивирани од лошите менаджирања на одредени градоначалници, вклучително и на Скопје, каде што и јас и ти живееме, да се врати одредбата која што постоела до 2002 година. Дали тогаш прашањето го подржа и нашиот се уште актуелен партнер и тогашната опозиција? Не. Значи, остана прашањето премолчано. Сега е за поздравување, што ева прв излезе председателот на ЗЕЛС, но и министерот за локална самоуправа, да каже дека има можности нашата иницијатива или нашиот предлог да стане реалност со подготовката на новиот закон за локална самоуправа. Околу уставните измени? Во делот на тоа што гласала Моника Зајкова, еве Моника Зајкова гласала, меѓу кои што гласали подршка дале и пратениците со кои што седиме заедно во истиот ред, на законот со кој што се укинуваат економските директори во клиниките.
Тоа е и определба на ЛДП, и заложба на ЛДП, ставена во програма. И нормално е дека ќе дадам подршка за тоа што сметам дека е добра мерка за граѓаните. Впрочем, јавна тајна беше дека тие економски директори не се добри во делот на здравството. Зошто мислите дека уставни измени со одложено дејство може да бидат решение? За уставни измени со одложено дејство е ЛДП е партија која што секогаш барала решенија за граѓаните и за излез на одредени кризи. Да повторам дека ако ЛДП не се вклучеше активно во подршка на се она што значеше борба за индивидуалната слобода, може би се уште ке живеевме во авторитарен режим. Например, и немаше да има... Мислите на ситуацијата до 2016-та? Така, мислам на таа ситуација од 2013-та навака, кога нашиот кандидат Андреј Жерновски, тогашен председател на Либерално-демократската партија, прекусаше нели на сите, иако беше под огромни со голема поддршка на гласачите од Центар. Па, видете се, Андреј Жерновски во тој период беше единствен кој што од опозицијскиот табор имаше огромна поддршка и доби општина. Дали еве околу уставните измени? Околу уставните измени да се навратам. Значи, ние сме партија кој што бара решение. Имавме конгрес на либералите од Европа, знаете дека јас бев таму кандидат, и отворено разговаравме дали може да добиеме поддршка за такви опции. Насочени од она што се случувало во Британија и од тамошните колеги со протоколот од Винздор во однос на договорот од Брекзит, гледајќи ги заклучоците на Советот на Европа, дојдовме до заклучок дека може би по пат на широко толкување, бидејќи во заклучоците нигде не стои дека тие уставни измени треба веднаш да влезат во сила, да државата лобира за одложено дејство. Мора да ги направиме, сепак нашиот став е дека уставните измени можеме да ги направиме веднаш утре и во уставниот закон да ставиме одредба за одложено дејство, понатаму тука треба да се лобира таквата одредба да биде прифатена, односно истите да влезат во сила откако ќе се ратификуваат нели во пристапниот договор во сите земји членки. Тоа е ставот на ВМРО-ДПМНЕ. Па добро, зашто да не дадаме сита подршка за да најдеме решение? Еве, јас пред да го разговарам со моите колеги, не излегував да кажам било што. Разговарав со моите колеги од Европа, постојат европски пракси, а сакам да бидам дел од решението, а не дел од проблема. Што е со Бугарија? Знаете дека веројатно не се проблем партиите од групата на од Алте групата. Проблем е дали Бугарија ќе се согласи со тоа, нели? Па добро, еве и нашата групација која што односно партијата која што припаѓа во Алде групата, ние стоиме на располагање да разговараме со нив. Ние всушност сме правеле бројни настани, нашиот меѓународен секретар од ЛДП па викендов беше на конференција во Пловдив со цел да се најде начин час поскоро да се искочи од европскиот ќорсокак. Јас како човек роден во 91-та година порасна со прашањето за Европска унија и мислам дека и граѓаните веќе се презаситени дека стварно треба да најдеме механизам како тоа да го направиме. Поаѓајќи од вашата либерална идеологија, нели треба да очекуваме ЛДП да биде авангарда во таа смисла, вие да го водите процесот и да ја убедувате јавноста дека нема ништо страшно во тоа што бугарите ќе влезат во преамбулата на уставот? Па добро, ние го водевме процесот во насока да кажеме дека целото прашање не треба да се сведе на односот за Бугарија, но да се сведе на тоа што Македонија ќе добие од почнувањето на тие преговори, отварање на структурни фондови, можности за реформи, дека заради тоа треба час поскоро да го одблокира ова прашање, да ја заврши процедурата домашна која што се однесува на промени на Уставот и да почне да спроведува реформи. Точно е дека либералите се авангарда. Во Хрватска, ако се сеќавате на Весна Пусич, таа, иако беше во опозицијата, беше даден, иако беше помала партија во опозицијата, беше дадена можност да го води Националниот совет за евроинтеграција, да биде еден баланс помеѓу владата и опозицијата, подоцна да стане и министер кој што ќе го води тој баланс и да успее да внесе Хрватска во Европската унија. Може ли да се испостави дека... Ние таа шанса тука ја немаме, да, за жал. Може ли да се испостави дека таа надеж дека може да има промени да се прифати оваа формула за уставни измени со одложено дејство, да се испостави дека е само губење време и по извесен период
да сватиме дека сме изгубиле година, две, три, не знам, и да се вратиме пак на постојниот пакет на маса. Затоа велам дека треба да ги направиме уставните измени час поскоро и да ставиме природна одредба за која што ќе лобираме и ќе стоиме сите зад неза, за да не се покаже како изгубено време. Ние треба да завршиме нашата внатрешна процедура. Околу другите прашања, да речеме, на кој што може да се мери, да се види вашиот моментален став. Ако утре на дневен ред дојде на пленарна седница на собранието да се гласа за нов состав на Советот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, таму конкурсот е завршен, хирингот заврши исто така во комисијата и би требало таа процедура да напредува. Притоа, за да биде изгласан нов состав на Советот на Агенцијата за медиуми, необходни се две третини, односно најмалку 80 гласа. Дали Моника Зајкова ќе гласа за? Сега да видиме тоа дали е во интерес на граѓаните да имаме функционален совет, бидејќи ние имаме совет кој што во моментот е со истечен мандат. И тоа вие подобро го знаете од мене. Да, но сметам функционира. Дека една... Да, но е со истечен мандат што е противзаконски. Така функционира, меѓутоа нема легитимитет. Законски легитимитет, бидејќи јас сум правник и мислам дека нели треба да го збориме од аспект на законот. Една од нашите слабости како влада е тоа што не успеавме да го продолжиме мандатот на Тежинов или да го обновиме Советот. И не гледам бевте што... далеко од две третини мнозинство, веројатно. Не гледам што е спорно и во тој период би дала подршка. И сега да имаме функционален законски совет, кој што, нели, тие луѓе се на крајот од денот платени од граѓаните и треба да функционираат согласно законот. Дали според ова што го кажувате? Треба да видиме кои ќе бидат на крај финалните кандидати, дали тие ги имаат одредените компетенции, стручни за таму. Значи, од тоа ќе зависи и нашата одлука. Дали според ова што го кажувате може да заклучиме дека Моника Зајкова е меѓу 80-те гласа, најмалку 80-те на кои смета премиерот Мицковски? Да, ставена во некој шаблон на кој што некој ќе смета или не, сепак треба да го гледаме од аспект на тоа дали добива државата и граѓаните или не добиваат. Јас во партиски игри нема да учествувам, но ќе учествувам во се она што значи поддршка за граѓаните. Исто како што очекувам да се одважат сите партии кои што во минатиот состав не го поддржаа законот за платни системи на ЛДП, да се одважат сега и да дадат поддршка. Ако ние можеме да дадеме поддршка и во минатиот состав на одредени политики кои што биле добри за граѓаните и да искритикуваме нешто што сме сметале дека не е добро, треба и сега сите да се одважат да дадат поддршка на нашите имате предлози. Имате ли контакти со ВМРО ДПМНЕ на то тема потенцијална коалиција? Не. Значи, ние во собранието секојдневно може да се видиме, сме колеги, да разговараме, подносно да лобирам, тоа не е работата како претениците, да лобираме решенија за граѓаните. Меѓутоа, јас не знам, еве, цело време се зборува коалиции, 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 ние сме далеко од избори. Јас не гледам дека луѓето во моментот им е дојдено исклучиво до избори. Во време кога се најавува нова економска криза, заради знаеме што се случува падот на економијата во Германија, кога светот е под нуклеарна закана, ние постојано да збориме за избори, за предизборни коалиции. Пак ја кажам, и во Европа се случувала коалиции, еве во Германија може да дојде коалиција помеѓу социјалдемократите, како што се кај нас, и ајде да ги кажам демохристијаните или ВМРО ДПМ. И тоа не е ништо чудно за тоа што државата е во економска криза и треба да се работи во интерес на граѓаните. Пак ја кажам, тие коалиции треба да зависат од програмските определби или приближување на програмски определби, од геополитиката, од стратешките цели на државата. Од тука многу е рано да се говори за било какви коалиции, но треба да говориме постојано за решенија кои што ќе им донесат повеќе бенефит на граѓаните. Јас зошто... повеќе сакам да зборим за решенијата што ЛДП ги има во моментот. Зошто мислите дека е рано?
власта има потреба да има сигурни 80 гласа во парламентот. Вие како ЛДП имате интерес да го одржувате тонусот на вашата партиска структура. Па добра, ма ние даваме поддршка на тоа што сметаме дека е добро и е наша програмска задача. Ние не сте добиле понуда од ВМРО ДПМНЕ? Еве, видете ги нашите гласања во парламентот и забележете каде се мнозинството гласања. Дали се еднакво на моменталната коалиција во која што седиме или доминираат тие кон власта? Сте добиле понуда од ВМРО ДПМНЕ за влез во власта? Премиерот отворено даде понуда до сите партии кои што сметат, меѓутоа ете ние не сме прифатиле таа понуда и нашите кадри кои што извршува извршни функции не се во моментот во извршната власт. Колку битката и внатре во ЛДП е всушност битка за фаќање на подобри позиции пред евентуалните преговори со ВМРО ДПМНЕ и контролирање на преговорите за поделба на колачот? Сега јас не знам тие луѓе на кого се нудат и кои им се интересите. Ке да се изгубените интереси во прашање. Меѓутоа, пак ја напоменам, тоа прашање е затворено и луѓето во ЛДП и во извршниот и во централниот одбор во моментот се фокусирани на креирање на решенија. Чувствувате дека таа група ве турка кон преговори со ВМРО ДПМНЕ за влез во власта? Па Муника Зајкова човек кој што не паѓа на притисоци, не падна на притисок ни за подршка на законот за игри на среќа, нито на притисоци кога треша се дава подршка на одредени закони. Така што поаѓа од идеалот на либерал демократијата и е влезена во парламентот за да работи за закони за граѓаните. Токму тоа и го правам, токму тоа за тоа добивам поддршка и од извршниот и од централниот одбор на партијата, така што каква иде ми е намерата, најмалци ми е намерата да обезбедат подобри позиции на ЛДП, подобри мерки за граѓаните, бидејќи јас не слушнав, еве ние предложивме закон за платни системи, јас не слушнав да го дискутираат, има трибина да го дискутираат тој закон. Не, не зборувам за иницијативниот одбор, еве да дискутираат поднос на тоа прашање ако нели ги засега либерално-демократската идеологија и граѓаните. А како според Моника Зајкова и оди на новата влада во овие први неколку месеци? Па знаете како, владата треба да покаже веќе одредени и резултати. Колку е тоа, дали имаат внатрешни пречки, што и како наследили, не можам да знам. Меѓутоа, пак ќе кажам, еве, ќе го видиме периодот и до со новиот буџет, сега ќе гласаат нивни буџет, со нивни проекти, ќе видиме како ќе се движат. Гледате ли разлика во начинот на практикување на власт? Па мислам дека се уште не може да се забележи драстична разлика, освен може да се забележи некоја позабрзана динамика во делот на еве инфраструктурните проекти со автопатиштата. И тоа договорени од претходната влада? Од договор кој што, да, беше критикуван, еве и ЛДП не даде поддршка на тие закони, меѓутоа не даде поддршка на тие закони од аспект на тоа што имавме одредени недоумици по однос на одредени закони, по однос на тоа што го немавме видено целиот дел од договорот, но не бевме гласни критичари нистиот. Тогаш одевме со риторика дека да, на државата и требаат автопатишта, меѓутоа во сето тоа да се држи во еден инклузивен процес, но еве сега тие што највеќе го критикува, го прифаќаат и пак јас ќе кажам, ќе поздравам за тоа што е добро да се развива. И го нарекува историски криминал, да се... Ако има криминал, тој криминал треба да се докажува. И ние треба веќе да излеземе од таа матрица, да постојано обвинуваме некој. Јас можам многу со леснотија да ве обвинам вас и вие можам обвините мене за нешто, но на крајот од денот постојат правосудни органи кои што треба да го докажат тоа, и ако го докажат тоа, треба да постои индивидуална одговорност. Ако правосудните органи се независни, можат професионално да постапуваат, се разбира. Ние усвоивме тука исто така нели одредени препораки на оценската мисија и сметам дека, ева, бидејќи се формираше Националниот совет за евроинтеграција, треба да се поведе сметка, односно да го отвори прашањето до каде сме со спроведување на тие реформи. Скринингот го завршивме, ги нотиравме кои не се предности, кои се слабости, треба да почнеме да работиме на... Зајкова, според вас, зошто коалицијата предводена од СДСМ, чиј дел бевте и вие, претрпе таков тежок пораз на последните избори? Па сега, веројатно, ради низа на непопуларни одлуки,
Затоа најдобро треба да се прашаат. Тие беа правилни или и погрешни? Сега, знаете како, не можеме да ги генерализираме, бидејќи се носа многу одлуки. Ако ме прашате дали беше правилна одлуката за влез во НАТО, ќе ви кажам дека беше правилна. И денеска се испоставува дека е правилна. Няма, да, не беше под знак прашалник. Ако ме прашате дали беше правилна одлуката за наменување на кривичниот закони, како правник ќе ви кажам дека не беше правилна. Затоа не дадов погрешка. Дали се согласувате со оценката на лидерот на СДСМ Венко Филипчев, кажана и вчера од нивниот конгрес, дека биле сервилни кон коалициските партнери, предпоставам пред се мисли на ДУИ, дека тие ја злоупотребиле нивната широчина? Па сега, јас може да кажам кон ЛДП какви биле, не можам да кажам какви биле кон другите партнери. Сепак, кога правите коалиција, тој еден партнерски однос и треба да цените докаде може да оди тој партнерски однос, докаде ги поминува границите. Сега, веројатно, треба да го прашате... Имате забелешки лидерот... вие на односот на ДУИ во власта? Па, кога сум имала забелешки, отворено сум им ги кажувала лично и на ДУИ, но сум го кажувала и во рамки на коалицијата, а имало. Имало забелешки. Според вас, ДУИ е заслужено во опозиција? Тоа не се прашувам јас. Тоа е оценка на волјата на граѓаните, но и на волјата на оние кои што ја правела владата, со кого ќе коалицираат и кои програмски определби ги спојуваат или ги разединуваат. Пред малку кога одговаравте на прашање поврзани со можем влез во власта, зборувавте за тоа дека е рано да се зборува за коалиции. Следните избори се локални. Идната есен. Знаете ли како ЛДП ќе настапи на тие избори? Па, ЛДП работи во моментот на предлози и решенија. Ви кажав, може да го, да, мислам, напоменав неколку пати и ви кажувам на вас тука и напоменувам дека приоритет се граѓаните и како да се пребродат одредени потенцијални кризи. Јас не знам дали еве и медиумите веќе се спремни за промоција на кандидати. Веројатно не се. Така што се испоставува дека е навистина рано да се зборува за тоа прашање. Секоја сериозна партија треба да е спремна со своја програма, со свои кандидати за настап. Меѓутоа, за прашањето за одредени коалиции, тоа не одлучуваат лидерите на партиите, барем не, согласно нашиот статут, одлучуваат членовите кои што се дел од централниот одбор. Рано е, повеќе по чувство и од искуство. Во овој момент сте поблиску до одлука да одите сами на локалните избори или во коалиција со некого? Едноставно, во моментот не размислуваме за избори, размислуваме за тоа кои решенија ќе им ги понудиме на граѓаните. Добро, ете, во тој контекст во петокот неколку пати го споменавте, во собранието предложивте измени и дополнување на Законот за платежни услуги и платни системи со кои се предвидува укинување на низа надоместоци и провизии кои што банките ги наплаќаат при водењето на не знам, сметка за платежна картичка, регистрирање користење услуга за електронско банкарство, проверка на состојба на сметка на банкомат, издавање на извод и така натаму. Кои се вистинските мотиви за овој предлог? Еве, ако бидам циничен, ќе кажам дека и ова ми заликува дека е на линија на она што премиерот периодов го бара обштествена одговорност од банките. Пак ќе кажам, ние и лани овој закон сме го поднеле. Тогаш законот го поднесовме заедно со политичката партија Левица. Значи, бевме подпишани пратениците од ЛДП и пратениците од Левица. Никој не го отвори прашањето. Ниту тогашната власт, ниту тогашната опозиција. Што значи дека интересот е исклучиво во интерес на повеќе пари назад кај граѓаните. Граѓаните со овој предлог закон би заштедиле и до илјадници денари назад, затоа што знаеме колкави се провизиите кои што ги плаќаат. Не може да се наплаќа, неблагодарно е да се наплаќа провизија за проверка на состојба на сметка на банкомат. Неблагодарно е да се наплаќаат огромни провизии ако вадите средства од една на друга банка. Да, може да има одреден трошок, меѓутоа не толкави трошоци. Неблагодарно е да се плаќаат огромни провизии кога вие плаќате на вирман како од физичко на физичко лице.
Значи, не може да ви наплаќаат услуга електронско банкарство и дополнително да ви наплаќаат за токен. Сето тоа, ние кои што користиме платежни картици, ги користат и пензионерите, вадат средства на банкомати, студентите ги користат и предприемачите, и ние во секојдневието. Значи, сме подложни на огромни провизии и трошоци. Мислите дека банките немаат реални трошоци кои што стојат зад наплаќањето на овие услуги? Може да имаат одредени трошоци, меѓутоа гледаме дека имаат и огромни профити. Имаат, да. Епа, не може да ги прават тие профити на грбот на граѓаните. Јас мислам дека не е коректно кон граѓаните. Така што исклучиво намирате како да се вратат пари назад кај граѓаните, а има начини како и банките да си ги остваруваат нивните профити. Колку е реално дека ќе добиете подршка еве за ова од власта? Па јас се надавам дека пратениците сите, како што пак ќе се вратиме на она што претходно го напоменав, како што ЛДП препознавала одредени добри политики за граѓаните и државата, дека оваа добра политика ќе ја препознаат сите пратеници, ќе застанат на страната на граѓаните. Ова е дел од кампањата «Твоја сметка, твои пари», така ја нарековте. Имате и други мерки во рамките на кампањата? Имаме и други мерки, ќе понудиме и други сет економски мерки, следиќи го примерот и на либерално-демократските партии од Европа. Она што сега го актуализираме во делот на економијата и намалување на данокот на добивка на 9% заради поголема конкурентност и стимулирање пред се на малите и средните бизнеси. Ќе предложите дадеме, таков закон? Да, ќе дадеме подршка и на законот со кој што нели повторно се враќа прагот на ДДВ на 3 милиони, така што и ни за други сет на мерки кои што ќе бидат промовирани во рамки на кампањата која што сега ја започнуваме. Твоја сметка, твои пари. Е сега кога сме кај банките, каков е вашиот став за, јас ќе наречам, сагата со пласманот на дел од парите од унгарскиот заем преку кредити, преку комерцијалните банки за приватните фирми? Вчера конечно чувме дека банките и владата нашле заеднички јазик. Тоа би го оставила прашање да си го решаваат владата и банките. ЛДП не излезе да коментира ништо околу ова прашање, меѓутоа можам само да кажам дека како партија која што има добри позиции во Европската либерална партија и која што впрочем има и одредени премиери на држави и комесари, може да подадеме рака да лобираме за подобри каматни стапки за финансирање на државата, кои што ќе дојдат еве од држави кои што ги предводат либерал-демократите. А тоа не е Унгарија. Предпоставувам дека вака индиректно го коментирате и заемот кој што владата реши да го земе од Унгарија на Виктор Орбан. Јас можам само да кажам дека треба да се бараат начини, треба се бараат поволни стапки за финансирање и нели тие кредити, и се тоа е легитимно, и дека може да помогнеме на државата, сега тука да не бидеме сватена, некој ќе каже и им помагата на владата и слично, не, исклучиво на државата и граѓаните да обезбедиме такви стапки. Добро, како ја оди на вашата мерка за субвенционирање на студентскиот оброк? Има различни коментари. Дел се позитивни, дел велат, колку е, 140 денари е? 140 денари. Еден, за ден субвенција за еден оброк, па прашањата се со оглед на инфлацијата која што се случи во изминатиот период, па и продолжувањето на растот на цените на прехранбените производи, дали за 140 денари на вистина може да се добие оброк? Ако го немаше субвенционираниот студентски оброк, може би сега немаше ни да коментираме за субвенцијата. Сепак станува збор за субвенција на еден оброк. Ако ги прашате, може би студентите, тие најдобро ќе ви кажат. Има мислења дека мерката е, барем од разговори со дел од нив или можноста да се среќаваме со студентските собранија, дека мерката е поволна, дека има повеќе од 20 на места во Скопје кои што даваат оброк за таа сума.
При тоа не треба да заборавиме дека во тој закон постои одредба која што вели дека износот треба да расте согласно порастот на потрошувачката кошничка и тој аманман го поднесовме во минатиот мандат, не по наше иницирање, но по барање на форумот за образовни промени, што значи дека дојде повторно од студентите и беше прифатено од пратениците. Тоа е добра мерка. Ние земавме по примерот, односно ЛДП ја зема по примерот на Либерално-демократската партија во Словенија. И добро е што тогаш се препозна од страна на сите, што денеска можеме да коментираме како функционира во насока на тоа да ја подобруваме и да ја унапредуваме, бидејќи во Словенија постои можеби повеќе од 30 на година. Зошто со амандман на буџетот не се обидовте да интервенирате во сумата на мената за оваа намена? Па имавме во со ребалансот интервенции, сега искрено не сум ги погледнала аманманите, но самата одредба која што вели во законот дека треба да има пораст, обврзува да законот обврзува бидејќи не е тоа преодна одредба со одложено дејство или слично, но обврзува моментално да кога ќе варираат трошоците да расте и субвенцијата. Добро, на сам крај сме. Сакам да ве прашам какви ви се односите со претходните лидери на Либерално-демократската партија. Рековте Милевски, не сакате многу да го задевате, тој е амбасадор. Сега, Жерновски ја напушти ЛДП. Имате контакти со него? Имам. Имате. Добро. Пенов, Гошев, Манасиевски? Господинот Петар Гошев го почитувам исклучително многу. Имам добра комуникација со него и го сметам за еден од главните, да кажам сега, нели, поднаводници, виновници, што денес ја живееме демократијата, бидејќи тој не треба да заборавиме дека е државотворецот и човекот кој што донесе демократијата во Македонија. Со Ристо Пенов сум во исто така добар однос и од него може би добивам и доста корисни совети во однос на, на политиките. И тој си има обележен на своето време и денес кала граѓаните на Скопје го паметат како еден од најдобрите градоначалници во време кога се уште немавме децентрализација, мали буџети, сепак проектите говорат за неговите дела. А има Манасиевски амбасадор? Господинот, така, Јован Манасиевски си е професионалец, тој бил и министер за одбрана и учествувал во подготовките на државата за влез во НАТО. Сега кога ќе броиме професионализација на армијата. За Жерновски имам комуникација, да, меѓутоа тој беше добар градоначалник од ЛДП, понатаму постапките не сакам да ги коментирам. Сега кога броиме Милевски амбасадор, Жерновски амбасадор, Манасиевски амбасадор, од пет лидери тројца амбасадори. И тоа актуелни. Добро, ЛДП сепак добро позиционирана и во меѓународните односи, така што ета дала кадри за амбасадори, но ме прекинавте, нели? И за мојот предходник амбасадор, со него во моментот немам комуникација, бидејќи не сакам тоа да се смета како одредени влијанија. И тука би завршило. Добро, благодарам што бевте дел од 360 степени. Ви благодарам. Почитувани, до крај најавувам саботаж. Бидете со нас и в четврток ќе се емитуваме од 18:30. Пријатно. Само 3 години се изгледаше толку свежо и надежно. Иако се декларираше мал сомнеж баш околу тоа, мнозинството Скопјани смета и со својот глас изрази увереност дека може да се потпрат на јасен концепт и идеја. Предвидуваме целосно, бесплатен, квалитетен, јавен градски автобуски превоз.
Реализацијата ќе биде етапна, а Скопјани ќе имаат еколошка алтернатива на брз и ефикасен јавен превоз. Ќе набавиме и 250 нови еколошки автобуси. Скопјани, заставиме крај на лошото менаџирање на градот. По само неколку месеци, давајќи отчет, победниците отидоа и чекор понапред. Се чинеше дека визијата е само прашање на ден кога ќе стане реалност. Печатокот доби своја подкрепа во прецизен мегаплан, и тоа не за спас, туку за прогрес. Изминатиот период сериозно работевме на контакти, разговори и преговори со неколку светски компании кои што произведуваат електрични автобуси. Тоа се набавка на нови минимум 100 парчиња електрични автобуси. Тоа е и дел од изборната програма и ветување на независниот кандидат, градоначалник сега на Скопје, Данело Арсовска. Тоа е во завршна фаза. Сме и во подготовка на тендерската процедура за набавка новие автобуси. Не се знае каде пукна тиквата, оти ниту беа фатени рачињата, ниту беше најдена медената уста. Остана само впечатокот дека се работи за судини на суети и приватни недоразбирања. И не застана таму. По само една година, градоначалничката го тестираше Скопскиот совет, предводен од ВМРО ДПМНЕ. Трета точка, предлог одлука за домашно долгорочно задолжување на град Скопје за набавка на екоавтобуси. Констатирам дека одлуката за домашно долгорочно задолжување на град Скопје за набавка на автобуси, на екоавтобуси не е донесена. Речи си исто или слично сценарио се случува 24 пати поред. На секоја седница на Скопскиот совет во минатите речи си 2 години на која беше предлагана истата точка. Па во последната, божем, конструктивна фаза, таа беше дури и развиена со карт-бланш понуда. Сами заформирате комисија или во рамки на постојните тела на Советот на градот Скопје да одлучите во која банка ќе се финансира проект. Со колку средства ќе се финансира. Дури и да ги утврдите условите, односно спецификацијата на какви автобуси, односно какви возила треба да се набават, а јас само да ја подпишам таа јавна набавка. Објаснувањето и за ово одбивање беше вообличено со постојање различна диоптрија. Демек не се мисли на актуелниот миг и на постојната ескалација, туку се гледа во некоја нејасна перспектива. Но ако е планот, гласете за кредит да земеме за да набавиме автобуси кои што ќе стигнат до година, тоа не го решава проблемот кој што денеска го имаат Скопјани. И на крајот, сепак изгледа дека не постојат инстант решенија. Покажаното веќе не важи. И набргу денеска ќе излеземе со еден нов предлог проект, а тоа е анализираме се уште каква е расположивата моќ на буџетот за набавка на помеѓу 100 и 120 електрични автобуси заедно со полначи 50 на Скопјани. Веќе цели 3 години се во коштос. Само затоа што нема толку многу полначи кои би можеле да наточат количество енергија потребна до врв да се наполни егото на политички раскарањите.